Гускарката. Си била некоја кралица, имала ќерка што ја обожавала, ја ветила на некој принц во далечна земја, испремила неверојатен мираз од богатства. Дошол денот кога требала принцезата да тргне на пат во кралството каде што треба да се мажи, и мајка и доделила една слугинка што треба да ги се најде и по пат и таму. Се исекла на раката мајката, капнала 3 капки крв на едно марамче и го дала марамчето за да ја штити. Тоа се вика blood magic. Слугинката се качила на некое слабо јадно конче, принцезата се качила на нејзиниот огромен прекрасен конј што можел да збори. Не се преврзувајте за конјот, конјот се жал ќе умре. Тргнале на пат. Принцезата ожеднела и рекла на слугинката: молим те, земи го мојот златен пехар и налеј ми вода од некаков близок извор. И слугинката ѝ рекла: јас немам намера веќе да ти слугувам тебе, зашто веќе биле оддалечени од кралството. Немам намера веќе да ти бидам слугинка, стани, земи си сама. И као се бунтувала ваljda принцезата, била многу жедна, па се симнала од конјот да си налее сама вода. Пак ожеднала принцезата, заборавила веќе што и кажала слугинката и пак ја рекла: оди напуни ми вода. Слугинката ѝ рекла: јас ти реков веќе дека нема да ти слугувам тебе, ти сама ќе си напуниш вода. И принцезата пак се набеднала на изворот да си наполни вода и во тој момент и паднало марамчето со 3 капки крв што го дала мајка ѝ. Тоа не го забележала принцезата, а слугинката да, и сега знаела дека веќе принцезата не е заштитена од мајка ѝ, односно таа магија со крв. Никој не ја ословува така. Кога се вратила принцезата кај коњите, слугинката ѝ рекла: сега ќе се смениме со облеката, ти ќе ми го дадеш твојот прекрасен фустан, ќе облечеш мојата облека, јас ќе се качам на твојот конј, а ти ќе се качиш на мојот мал безвезен конј. Конјот на принцезата зборува, сето ова внимателно го слуша и ќути. Принцезата се нажалува, ама прави како што ја вика слугинката. Продолжуваат така по пат. Кога ќе стигнат во кралството, ги пречекуваат со радости, ја гледаат слугинката облечена во незиниот фустан и се живи среќни, нези ги прават сите почести, мислејќи дека она е принцезата, затоа што така облечена и затоа што јава на поубав конј. Кога ќе ја прашаат што ти е ова, она вика: тоа ми е слугинка, дај ти нешто да работи, да не седи така без веза. Стариот крал, значи таткото на принцот со кој што требаше да се мажи принцезата, не знае што работа да ја најде, ја праќа да му помага на тој што чува гуски. Сиротата принцеза си чува гуски секој ден. Слугинката се мажи за принцот и живее со него. Арна му е тикнува дека конјот добро. Зашто? Ако сакаш, как ќе одиш? Само како путнеш. Симни се доле, бегај, киче. И дека живеат, значи, со него, и во еден момент текнува на слугинката дека има видено конјот што збори се што се случило. Му вика на принцот: може ли да ми направиш една услуга? И он нормално се за мојата нова сопруга. Ме нервира конјот и многу ме изнервира додека идевме наваму, сакам да му се пресече главата. И принцот вика: добро, нема проблем. И таа успева да го слушна од некаде принцезата, која што многу си го сака конјот, го потплатува джелатот, ако може веќе кога мора да му исече главата на конјот, да ја закачи на ѕид надвор покрај дворецот, за она да може да го гледа секогаш кога ќе помине од таму терајќи гуски. Джелатот така прави и она секое поминување покрај ѕидот му се обраќа на конјот со некаква песничка што содржи што правиш ти тука, а конјот и враќа главата на конјот и враќа со песничка што содржи: да те види мајка ти вака, на часот ќе пукне од јад и мака. И така секој ден. Кога чуваат гуски по ливада со гускарот на кој што му помага, она си ја расплетува косата, толку е сјајна и златна косата, што гускарот многу сака да ја искорне неколку влакна. Она му пее на ветерот песна да му ја удува капата, за да може на раат да си ја расплете косата, и така неколку пати. И гускарот се нервира дека не може да ја искубе и му се пожалува на кралот и му вика: не ми ја праќај више да ми помагам, иде на нерви, зашто ти иде на нерви? Вака и вака прави. И секој ден кој ќе помине поред главата на конјот, тоа и тоа го збори со главата на конјот. Кралот му е сомнително уште од самиот почеток, затоа што ја забележува девојката дека е преубава и многу нежна, како што само принцеза може да биде чувана за разлика од другава. И ја вика да ја испраша и она ништо не кажува, затоа што слугинката има кажано дека ако каже нешто ќе плати со главата, како што и се плаќа во тоа време. Она не му кажува ништо, ја пушта, ама наредниот ден се крие, му вика на гускара: дај издржиш еден ден, се крие кај ѕидот
кај што е закачена главата на конјот и стварно го слуша муабетот на девојката со конјот, каде што го прашува што прави, а они вика дека мајка ќе пукне од мука ако ја види во каква состојба е. Пак ја вика, она ништо не му кажува и вика, како она глупа, сокри се во печката и кажи си ги маките. Таму барем никој нема да те чуе, нормално ја прислушкува кога она ќе влезе да се жали. И таму се жали дека слугинката со сила ја натерала да се ги сменат улогите, дека ја губила конјот, дека мајка и би се убила кога би видела што ѝ се случува. Сега кралот е уверен дека таа е принцезата, а не оваа што спие со син му. Само да видиме. Затоа што кралот ова го слуша, влегува во собата, кажува дека знае што е работата, ја обликува во кралски алишта и одеднаш се сите запрепастени колку она убава и колку всушност реално принцеза. Прават некаква вечера и ја седнуваат принцезата, сега веќе дотерана, до кралот, а слугинката, лажната принцеза, воопшто не ја ни препознава од што е заслепена од сјајот. И тука кралот и вика што заслужила жената која што го измамила кралот и раскажува приказната од што ја слушнала од принцезата. Ја прашува и каква казна заслужува ваквата жена. Лажната невеста вика прво треба да ја соблечат гола како од мајка родена, па да ја стават во буре во кое однатре се исковани шилести шајки, а кое ќе го влечат два добри коња. Бурето треба да се тумба се додека не ја испушти душата. И кралот ја вика таа жена си ти и сама си ја изрече својата пресуда, а за нејзино извршување ќе се погрижиме ние. И што ме извршена пресудата, младиот крал, жив, среќен дека му е позгодна уште новата невеста, се венчава и владеат со своето кралство во мир, слога и блаженство. Ете ви пресечени глави од коњи што зборат расчеречување, не, тумбање во буре со шајки, среќен крај.